Ново издание на Само вистина, последно за оваа работна недела. Почитувани гледачи, ви благодарам и денеска што сте со нас, а за најактуелните случувања вечерва во студиото разговарам со Зоран Иванов и Страшан Ангеловски. Господа, добро вечер. Добра вечер. Добро вечер. Иванов, блокадата во собранието некако како за момент падна во сенка поради она снимка која излезе, на која се слуша како собранискиот спикер Талат Џафери упатува грст пцовки, довикувања на најверојатно вработени на дело до обезбедувањето во собранието. Опозицијската ВМРО ДПМН побара оставка од собранискиот спикер, од ДУИ немаат коментар, се немаат изјаснето поносно во прашање, пак премиерот Димитар Ковачевски не сакаше да коментира снимката бидејќи како што кажа, не се гледа на неа никој кој зборува и кому се обраќа. Како го коментирате ова? Мене прво не ми јасно и ние новинарите вака и колегите, што па премиерот има да го прашуваат, што рекол нели во некоја снимка првиот спикерот на парламентот и да дава премиерот оценка за тоа. Тоа е работа на собранието, на пратениците, на јавност. Тие две власти се прво одвоени. Ние не научивме, мислиме дека владата, премиерот, тие треба да доминират на собранието, па може и за тоа вака ни се случува. Малку научивме последните 10-15 години, то така да биде. Некоја пракса така си има. Извршната власт да доминира и ние, нели, извршната власт, што мислите за пратеникот? Нека се мисли пратеникот сам за себе. Некоректно е во секој случај тоа што, мислам, нема оправдување. Колку да е некој нервозен, да не одат работите, да не се завршува така како што некој планирал сака, нели? Но на тие позиции, пратенички и поготово на преседателски во собранието, треба се најде начин да се сочуваат нервите. Нели? Ја разбирам и премиерот не се и се, но јавността тоа не го простува. Така што не е за простување. Но од друга страна, ако има прекршување некакви, таму законски, доловнички, не знам, службениците и така натаму, па има некоја агенција за службеници, има некои механизми ова општество изградено, нека се го пријават прекршителот, спикерот, кој, ако е тоа мобинг некаков, нели, некаква присила. Мислите, ке се случи нешто такво? Не, велам, ако се, дај да ги охрабриме луѓето, ако тоа се случи, нека излезе на јавност, институциите да си ги завршат работите. Знаеш, цело време предирам, еве, и колку пати овде доаѓам, на ваша покана, имаме ли шанса да проработат институциите? Може би и за ова, без никаква пријава, само под допрен глас сега, ако може да карикирам јас, некоја институција која е надлежна за државни службеници да ги повикате и луѓе да ги праша, повредени сте, не сте емотивно, нели? Можда тие сами ке речат, ние погрешивме, му се извинуваме, нели? Тој ке им се извини, како што мислам дека сега во неговата последна изјава Џафери и најде начин да беше, што е, ја не ги бркам од работа. Да, кажа, сега да го релативизира дека не тоа. Се... Значи, самиот чин се правдал дека реакцијата му била изнудена, сега да тоа кажа, и тој кога тоа го гледа, веројатно и Џафери знае дека тоа грдо звучи и не е добро. Но ако е некој повреден емотивно од тие службеници, нели, или по било кој основ, дајте институциите или тие нека пријават, нека се тркала работата по правните линии. Тоа ми е намерата. Ми проработеле ли институциите во однос на овој случај? Еве, вие како гледате, опозицијата бара оставка, треба ли да има оставка? Па јас не би бил толку благ како што е господинот Иванов, би бил малку построг за се она што нам ни се случува, вклучително и одговорот на премиерот. Значи, тој е должен да одговори на прашање на новинар, вклучително доколку станува збор за однос на вториот човек во држава, и ако ние, тој се зборуваше дека нели не можел да види или да чуе се добро, меѓутоа многу добро ги слушаше снимките пред 5-6 години кога се ширеа низ Македонија, тогаш сите знаеа кој е на снимките, кој зборува, кој со кого разговара, дури и кој со кого заспал вечерта и кој со кого се разбудил. Биле поквалитетни. Е, најверојатно биле поквалитетни. Меѓутоа, за што станува збор? Јас еднаш во една прилика го реков и ќе го повторам. Тоа ние имаме, за жал, во држава имаме два паралелни процеси. Тоа е процесот на заевизација и процесот на дуизација. Колку да сакаме да избегаме од тоа, ние живееме со тие два процеси. Првиот процес или заевизмот, тоа е еден поглед на светот од перспектива на еден полжав кој го гледа светот и сака да го освои. Дуизмот пак е поглед на светот од шума или од планина, исто така кон светот или кон светлата на големиот град, кој тој сака да ги освои. Заради тоа дојдовме до овде, кај што дојдовме, односно, од лулка на културата, заради заевизмот и дуизмот, Македонија се претвори во дувло на примитивизам, во дувло на простотилок. Ова што го направи Талат Џафери, тоа е примитивизам и простотилок. Јас се извинувам, меѓутоа,
меѓутоа на вистина не можам да најдам поблаг збор за да го квалификувам тоа и доколку постои барем еден грам достоинство во него, тој веќе требаше да се замени од функцијата. Иванов, ја споменав, ги споменав собраниските. Страшо Ангеловски секоја чест е добар раскажувач, он е и добар и пишувач, нели? Така што и бајката вака симпатично звучи за јавност. Се извинувам, повели. Па не прераскажете им ја поинаку доколку не е така. Не, ја кажав, околу премиерот, навистина не гледам зошто премиер мора да толкува се и се што во држава. Тоа не ми е јасно. Новинарите го прашале, може би како одговор на прашањето Ковачевски ви може да каже, ќе разговарам, ќе видиме што ќе биде работата. Сепак новинарите заслужуваат да им се одговори, нели? Тука не заслужуваат новинарите во таа смисла. Ја зборувам за малку секој од својата позиција, како се велиме да се гледа својата работа. Вред, оти знаете, ако влеземе во ситуација дека новинарите не заслужуваат одговор. Ми тогаш зашто постои јавноста, тогаш зашто јас и Зоран Иванов бевме новинари и вајца. Има глупаво прашање, има само одговор, тоа е риторика. Како и да, ја споменав блокадите во собранието од страна на опозицијата, кои практично доаѓаат како последица од одлуката премиерот Ковачевски да не прифати лидерска средба со председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски. Зошто Пенаровски не свика на таква лидерска средба, кога гледа дека има волја од едната страна и преочиглен но дека може би настаните што се случуваат во момента во собранието и целата таа тензија се може би предвестник за нова политичка криза. Треба ли да има? Разбирам, тоа е прашање за председателот, но јас мислам дека премиерот, ако добро се сеќавам, не рече дека не е за лидерска средба, туку изјави, последната изјава на оваа тема, нели, што е негова тема, практично како председател на владачката партија, рече дека за секи разговара за сите теми што се значени за државата, ги има многу, освен за избори. А председателот на опозицијата вели да разговараме за избори. Так. Не понуди уште листа на теми на кои ќе разговарат, па вклучително еве да отвора таму тема за избори. Колку што мене ми е познато, ако грешам, ќе ме поправи некој. Второ, околу председателот немам информација, јас немам информација. Предпоставам дека он има некакви контакти, дали тој лично, некој од неговите советници, со некој од партиите, од пониските ешелони, а може би тој директно со лидерите на партиите, околу лидерска средба. За председател да свика лидерска средба, треба однапред да има тивка согласност дека сите ќе дојдат. Замислете, повика председателот јавно и отишол еден или двајца и друг не дошол. Тоа не е лидерска средба. Или еден од тие двајца клучни не дошол, или тројца. Ангеловски, дали е време за да се разговара за предвремени парламентарни избори? Треба ли да седнат Мицковски и Ковачевски на иста маса и да ги решат сите несогласувања кои ги имаат? Еве, јас нема да кажувам дали е време за предвремени избори. Нека кажат гледачите, откако ќе ги кажеме нештата кои не се случуваат. Значи, Република Македонија најлошо се справи со кризата со короната. Ние, за жал, сме на дното на она што значеше добро справување или на врвот на она што значеше смртни случај и она што значеше недостиг на можност луѓето да бидат добро излечени. Второ, ние сме во ситуација која еве влегуваме во можност да се задолжиме со нови 900 или речиси 1 милијарда долари. Народот нека процени дали е тоа така или не. Ние сме во ситуација... Чинем дека, да, во пакетот на листа која што ја понуди Мицковски, освен предвремените избори, стоја и некои прашања од областта на економијата. Ние сме во ситуација кога веќе еве и втор генерален секретар од владата се наоѓа во притвор заради корупција или заради криминал. Ние сме во ситуација кога едноставно владата се обидува да ги скрие сите преговори и разговори со Софија. Ние сме во ситуација кога едноставно овој народ веќе не знае дали утре ќе може да ја прими платата и пензијата, затоа што верувајте дека Македонија со оваа и ваква власт се наоѓа пред банкрот. Од тука е реално, барем да посака сегашниот премиер да седне и да разговара, па да прифати доколку има доблест во себе, да прифати може би заедничко решение, може би некаква, не велам јас дека може би онма треба да се оди на избори, меѓутоа некаква конкретна соработка. Постојат, да се разбереме, секогаш постојат
деле и постојат и во опозицијата паметни луѓе, стручњаци, луѓе кои ги разбираат нештата и кои можат да придонесат во решавање на проблемите. Затварањето на оваа влада сама во себе, затварањето дури и не во рамките на СДСМ, туку затворањето во само еден тесен круг луѓе доведува до ова што доведува. Ние конечно морам да кажам дека конечно македонските граѓани ги доживеа европските стандарди. Што значи тоа? Малкумина од нив ги знаат имињата на министрите во оваа влада. Меѓутоа, не заради тоа што како во Европа се живее добро па не ги знаат, туку заради тоа што се присобраа луѓе одавде и оданде за да водат една влада и една држава. Добро, ќе видиме каков исход ќе имаат овие меѓунатрешни, како да ги кажам, несогласување. Само на крај да завршиме темата, еве, не мора да се разговара за предвремени парламентарни избори, меѓутоа зашто Мицковски не прифати да се разговара, да речеме, и за другиве теми? Не мора да се разговара на таа средба само за Ковачевски, пардон. Ковачевски. Да, Ковачевски. Ја не сум сигурен дека Ковачевски одбива разговор на други теми. Темите, ако ги дефинира опозицијата, освен избори, како што изјави, ќе седне. Тоа е, јас го цитирам премиерот, колку се сеќавам, дека е подготвен за се да разговара, освен за избори. За сите клучни, значени теми за државата. Да, прашањето ми беше, макар и да се предвремените парламентарни избори на маса, не мора да се, може да се разговара и за друго. Ако е тоа така, нека се договорат. Дали ќе биде петта точка изборите или прва точка изборите. Ако се прва точка, премиерот нема да прифати, бидејќи тоа е неговиот став колку до сега, колку што знам. Ако има поважни точки за кои опозицијата мисли дека треба да седне со владата да разговара, мислам дека премиерот би прифатил според неговата изјава, последна која ја се паметам вчера-завчера чинам. Се едно. И само би додал една реченица. За жал, јас и пред емисијата го кажам во неврзан разговор, сакам да го повторам тоа, дека за жал ние во државава страдаме од двојните стандарди, како што и светот страда од двојните стандарди на меѓународната заедница, имено сите политички партии во држава, кога се на власт се однесуваат вака, кога се во опозиција се однесуваат онако. Поинако, онака, значи, дајте еднаш за секогаш да воспоставиме стандарди на однесување и кога ќе бидете на власт и кога ќе бидете во опозиција, за да можеме да дојдеме до еден културен диалог меѓу партиите на власт и опозицијата. Ние сега имаме диалог на глув и нем, ние имаме диалог на слеп и на оној што не гледа. Зошто на сето тоа оди на штета на народот, на граѓаните, на штета на иднината на оваа држава? Значи, да ги надминеме двојните стандарди и да почнеме да размислуваме во интерес на граѓаните и на Република Македонија. Да, убаво е тоа. Тоа сите го посекуваме, но околу блокадите и предвремените избори, малку повеќе се крева галама сега опозицијата, нели, со блокада на собранието, со транспаренти, со утре ќе изгледат можеби со тенџериња. Има зејтин, нема зејтин, ле се задолжува владата 900. Зарем новата влада кога би дошла во една ваква ситуација, нема се задолжува. Сите земји се задолжуваат. Инфлацијата не е наш овде ендемски производ, та е увезена. Енергенсите поскапуваат, нормално цените растат. Сите ја чувствуваме сиромаштијата. Јас не можам моите приходи да ги дотерам до некоја просечна, едва и до просечна плата цел живот. Нели, работам и цел живот придонес и платим, па немам бенефит од тоа. Но периодот е на криза. Еден ден нема зејтин, два дена немало масло, опозицијата практично да не знам избори да има. Не оди тоа така. Мене ми личи цела ситуација која вие да се паркирате, платите за 3 часа паркинг, доаѓаат овие другите соседови, вика тргај се, јас сакам да се паркирам. Зашто така сакам? Нели платено ми е за 3 часа? Треба се плати кај граѓаните. Ке има избори, ке се излеза таму граѓаните, ке се излеза. Околу прашањето на кооперативност, точно е, не ова е влада виновна или ова е власт виновна затоа што нема нормална комуникација меѓу власт и опозиција. Нема транспарентна јавна комуникација меѓу власт и опозиција. Вие, ако земете опозицијата, јас ја нарекувам понекогаш опозиција на не. Значи, што и да предложи владата, што и да сака да направи се, не, се е против, се се предавници, ама не се транспарентни преговорите со Софија. Зошто тогаш сега не одговори Ковачевски, барем да удоволи на дел од барањето? Ова не представува еден вид некултура од страна на премиерот? Ова е притисок во собрание и веројатно и тоа ќе се случи кајде е мора да седнат или вака ќе терат. Не е од вчера собранието блокирано од 15. Блокирано е 2 години, 3 години со амандмани, со едно, со друго, со 4000. Значи, не е кооперативна опозицијата. Ако има моќ, ако е толку големо, ако таа мисли дека има толку голема граѓаните доверба во неа,
Па Украина или ниако е так толку тврда власта, нека организира некоја нова шарена или не знам каква протоколова револуција. Не оди тоа така. Ние имавме и за груевизмот, страшно спомна за евизам и спомна не знам дуевизам, го заборави груевизмот, например, бидејќи тој требали да го величаме, не знам, се едно. Но уште од тогаш немаше и пред тоа. Немаше, ние немаме култура политичка, власт и опозиција, нормално да го прифатат поразот, не успеале за еден пратеник, за еден да формираат парламент, не успеа со прераспредело на силите во парламентот да формираат влада и да дојдат до буџетот, цела битка е за буџетот, кој ќе ги земе, нели тие пари, иако е касата празна, но кога е празна, ќе се позајмиме и ќе сервисираме кај граѓаните, што субвенции, што социјални трансфери, за да се спаси во оваа криза. Мислам дека владата, колку што јас можам да забележам како граѓанин, кој ги следи овие процеси, максимално посветено, ќе бидам погрешно разбран, сите живееме сиромасно и цените растат ненормално, и ќе се крпиме, што се вели, доека, бидејќи кризата е светска, европска поготово, нели? Но да се оди на сила, стани ти и јас да седнам, тоа го нема никаде. Тоа може да се исценираат избори, ако на вистина луѓето излезат на улица, им е се преку глава и видат решение. Но зошто не се случува, нели масовни протести ќе прават? Не може да прават масовни, затоа што граѓаните не гледаат алтернатива. Јас не велам дека ВМРО, ако дојде утре на власт, ќе видат лоша владеачка партија. И со оваа структура, ако сакате. Но ние како граѓани, граѓаните во мнозинство не се убедени во тоа. Да се убедени дека оваа власт е навистина таква, каква што тврди опозицијата, па уште утре ќе излезат сите на улица, 100.000 наредниот ден, 200.000, 300.000, ниту се излегува на улица, ниту пак има некаква волја. Се излегува, доборам кратко да одговорам. Значи, да три работи. Првото е дека светска и европска криза е и дека ние сме дел од таа криза, точно е тоа така, и дека било која влада ќе се соочи со кризата. Меѓутоа, оваа влада влезе неподготвена во кризата, барем според податоците од председателот на државата Пендаровски, 5 месеци пред почнување на кризата, македонските власти биле запознати со почетокот на оваа криза, односно на случувањата во Украина. Тоа ќе рече дека таа влада имала можност да се подготви доколку знаела, доколку свинувам сега. Јас никому, јас бидејќи припаѓам, да бидеме конкретни, се бидејќи сум локираме кризата, бидејќи сум председател на МААК, јас учев од луѓето од културата, учев од еден Гане Тодоровски, од еден Данте Потовски, од еден Петре Андреевски, не упаѓам никому и би барал да не му. Значи, учете, ја се дружев со нив, да. Значи, првото е тоа, неподготвена влезе и заради тоа така се. Второто, велите зошто не преземе некоја шарена револуција. Јас се извинувам. Меѓутоа, ние не сакаме да си ја поганиме државата онака како што ја поганеа припадниците на шарената револуција. Ние не сме подготвени по паметниците на нашите херои да фрламе со боја или со не знам што. Опозицијата, зборувам за опозицијата, бидејќи јас сум... Тука не сме равноправни за диалог, ти си представник на партија, јас сум граѓанин. Така, епа, се извинувам, тоа ќе треба организаторите на емисијата да водат сметка за тоа. Имате мотиви посебни од таја позиција да негирате се во таја смисла зборувам. И трето, и последно, повторно, значи, почнувате со двојните стандарди, велите како сега оваа опозиција негира се, како бара да јас да седнам, а не се сеќавате на фрлањето бекатон по македонските полицајци и се она што се случуваше, за да дојде Зоран Заев да седне на местото на Груевски. Значи, тоа се тие двојни стандарди. Ајде се тете се, дека тогашната опозиција исто вака не прифаќаше ништо и велеше имате платено 3 часа, дајте јас да паркирам. И така и се случи. Значи, оставете ги двојните стандарди кога доаѓаме вака да разговараме. Имаше собрание, имаше мнозинство, некој еден пратеник еден, формира влада сега. Не, зборувам за пред да дојде тоа мнозинство кога се протестираше, кога се фрлаше со боја и се, тогаш велеа, нели, кога се палеше... Сакам да кажам, кога на луѓето ќе им дојде преку глава, не прашуваат ни власти и опозиција, ќе излезат на улица. Кога се палеше институција, канцеларија на председател на држава се запали, па дали сме... Па тие ви се во коалиција, не поддржуваат се, а во блокада вашо... Дали сме свесни, затоа зборувам. Не, мрака, те молам само. Во коалиција ви се тие што палеа. Не знам јас. Па во коалиција ви се, па нели судски имаше некакви разврски? Не знам тоа. Како не? Прашајте не, си. Па вие во вашиот двор се тие. Како и правите блокада се. Како граѓанин очигледно не сте добро запознат, господин Иванов. Не, многу сум добро запознат. Нема, во нашата коалиција нема такви.
А можда ако го исклучи од партија, да. Делува како да не ви се допаѓа воопшто што зборува вашиот соговарник. Не, да се разбереме. Значи, јас сум исклучително почет. Не, обајцата сме новинари, обајцата сме се занимавале со зборот. Зборот е на крајот на краиштата и нашето оружје, и нашето од што денеска живееме, нели, пензија или отпла. И ставот, нели? И ставот, меѓутоа, мораме да ги конфронтираме ставовите, затоа што не би било ниту добро кога сите во оваа држава би имале исти ставови, кога сите би се согласувале со се, тоа ќе почнеме да го живееме Орвеловштина. Само ова да кажем, поентата на целата моја дискусија до сега е што ќе се случи еве денеска утре да се промени власта, да дојде ВМРО да ДПМНЕ со некоја своја коалиција, овие ДУЕ и СДСМ да се тргнат. Што во момент ќе има пари, ќе има подобри социјални трансфери, економијата ќе работи подобро, цените ќе паднат, ќе се стопираат, кажете им, ама вака, објективно. Значи, сакам да кажам дека власта и опозицијата на овие теми на кое цело време предира и колешката. Дека треба да седнат конечно и да видат каде се проблемите. Ќе го прекинеме криминалот. Завршувам. Да земат воздух и да се сочекаат да одиме на редовни избори, да се развие таа политичка култура на диалог и политичка култура на трпение до нова власт. Сите се во коалиции. Можат и во текот на еден мандат некој од коалицијата да рече не играм со вас бидејќи ги напуштивме елементарните принципи или не умем да се снајдам, си одам у опозиција, не сакам да одговарам пред граѓаните. Еве се согласуваме. За ова се согласуваме. И тогаш ќе дојде промена на власта и по најлинија по која нели како беше тој бегалец пратеник што го викате киднапира, не киднапира. Согласуваме со тоа што да. Што ќе да дојде доколку се промени власта? Пари ќе донесат ли што? Најпрво ќе се прекине со одлив криминален одлив на средствата кои веќе ќе почне нов тогаш. Па има исто би почнал нов. Па затоа што во багажник ни бегае луѓето, па нема заради криминал. Во затвор се посуди од таја партија што сега дозволете да ви променето. Дозволете да ви кажам, што е променето, значи се е променето. Како на копче? Па да и овие променете ги власта на копче, нека не крадат веќе ако крадат. Повторно не можеме да се разбереме. Да заокружиме. Значи, најпрви, нема да имаме генерални секретари кои ќе крадат. Нема да одвојуваме средства за братучеди, за роднини, за стрини, за војни, за да тренираат магариња. Нема да го правиме сето ова што оваа власт го правеше во овие изминати 4 години. Тоа ќе рече. Јас не велам дека не го правеле. Меѓутоа, доаѓа една нова гарнитура на луѓе, ни сосема нови луѓе, и вие немате право. Знаете ова како ми наликува кога велите ќе биде исто. Како сега до мене од мојата десна страна да седи едно младо девојче од 14 години, а од мојата лева страна да седи 50 годишна жена со сомнителен морал и сега вие велите ова девојче утре ќе биде исто како оваа жена. Па дозволете му на девојчето да порасне, дозволете му на девојчето да си ја запати позицијата, а немате право вака да ги... Компарациите ви се неуместни. Многу се уместни. Ако може само да ја затвориме темата, бидејќи имаме и за што друго може да разговараме. Во тие редови, па немојте, подпредседателот е од таа гарнитура предходната. Цели, вие, не знам уште колку луѓе вака ги гледаме по јавни настапи, министерот поранешен за надворешни работи е еден од перјаниците, нели, на отпорите со ова Бугарија има преговори, ќе не прода државата, името ни го... Нема, како, цела структура е таа, не е ништо променета ментално. На копче не се менува тоа, страшно. Тоа треба генерации да се сменат. Ајде да ви чуеме некој ново прашање. Тема Бугарија, на новинарско прашање, дали има некакво придвижување на ставовите во решавање на спорот со Бугарија во пресрет на следниот месец за кога е закажан самитот на Европската Унија. Премиерот Ковачевски денеска кажа дека се уште нема усогласено документ за решение за спорот и дека не се знае кога ќе го има, бидејќи двете страни не се обврзувале со датуми. Што ова значи? Како треба да се толкува? Дека и јуни ќе го поминеме во чекалната на ЕУ? Па уште многу такви месеци како јуни ќе поминеме, за жал, ќе поминеме пред чекалната. Ние допрва треба да влеземе во чекалната, за седејќи во чекалната, водејќи ги преговорите да станеме членка. Значи, ние уште сме пред вратата на чекалната. Тоа е прво. Второ, значи, оно што се случува со официјална Софија, тоа е веќе еден трет чин од процесот кој долго време и се случува на Република Македонија. Тоа е процес на нацифашизација на Република Македонија. И јас ќе бидам многу краток за да го објаснам ова сето, што ни се случува нам. Во 2006 година во селото Симница, Гостиварско, е подигнат споменик на Джемо Хаса.
Човекот кој од италијанската фашистичка власт бил плаќан со 50.000 леки месечно за да се бори против антифашистичкото движење во Република Македонија, односно човек кој припаѓал на фашистичкото движење и кој се глорификува и чиј споменик еве 16 години стои. Значи, од таа страна имаме фашизација на Македонија. Второ, ние дојдовме до ситуација да внуците на монархофашистите кои 48-та ги протеруваа македонските дечиња од егејскиот дел на Македонија, да воведат гарантна окупација врз Република Македонија со договорот кој е подпишан во Нивици. Значи, постојат два вида на окупација. Постои вооружена, тоа зборувам за во политичката теорија и пракса, постои оружена окупација и постои гарантна окупација. Гарантната окупација е кога две страни ќе подпишат договор, со кој договор едната страна се обврзува на другата страна да има апсолутен увид во се, додека не се изврши и последната точка од договор. Говореното со тоа, веќе вториот дел од фашизацијата на Република Македонија, трето, бришењето на Асном и придобивките на Асном, јасно говорат дека сака да се избрише антифашистичката меморија, колективна меморија на овој народ, меѓутоа и од мозокот на поединците, и како последно е ова, што ни го прави Бугарија, со отварањето на клубот на Ванчо Михајлов во Битола и така натаму и така натаму. Тоа ќе рече дека Европската Унија, за жал, дозволува во овој момент, наместо онака како што секогаш историјата ја пишувале победниците, во на примерот на Република Македонија се дозволува поразените да ја пишуваат историјата на победникот, односно албанската страна која беше на страната на поразените во Втората светска војна, бугарската страна која беше на страната на поразените, да ја пишуваат историјата на антифашистичкиот народ и антифашистичката држава. Сега кога ги споменавте овие работи, бидејќи сепак се дел од прашањата на кои што работи мешовитата комисија, македонско-бугарска историска комисија, дали смета дека може би во насока на решавање на сите нејасноти, утврдување на фактите во насока на одговарање на прашање историски, дали сметате дека може би би требало и МАНУ како институција да се вклучи да биде по-проактивна малку?